Вистина или шпекулација? Со знаење на МВР е набавена опрема со потенцијал да ги следи сите интернет комуникации од било кој оператор и од било кој уред. Пратеникот Игор Јанушев постави пратеничко прашање до министерот Оливер Спасовски, дали дал одобрение и дали извршил контрола за ваква ултраскандалозна набавка. Спасовски открива дека се работи за набавка на ОТА, а не на МВР. Информациите се класифицирани, но уверува дека не постојат можности за прислушување без судска наредба. Дали имате извршено контрола над ова незаконска набавка, со која што се овозможува буквално да се слеви целокупниот интернет сообраќај на сите кои што користат мобилен сообраќај во држава? Единствено нешто што е целосна шпекулација и лага е тоа дека некој може да ги следи сите. Значи, следењето за сите беше до 2017 година, кога следевте 20 и кусур илјади луѓе и кога 1 милион и кусур разговори завршија во јавноста. Според Јанушев, ова прашање станало возможно откако било отворено на Комисијата за избори и именувања при интервјуирањето на еден од кандидатите за член на Антикорупцијската комисија. Спасовски тврди дека Јанушев веќе ги имал одговорите по поставувањето прашања од надзорните собраниски тела во предходните месеци.